за Ајртон Сена велиш феноменален возач, да. За голем талент Жил Вилнев, за да. Трофеен возач Михаел Шумахер, така. За екстра шампион Фанджо. За нашиот Иџе, многу ми е драго што ти и ние конечно имаме една голема вистинска звезда, еден човек кој на крај еве по толку години добиваме шампион. Еве го европскиот шампион во автомобилизам Игор Стефановски Иџе. Приведен од Црнокрак. Благодарам за Црнокрак. Имаме студио. Водол Сим Јалек. Добро поштовање. Добре дојдовте. Добро ми дојдовте. Добро ви најдов. После многу обиди на многу луѓе, ја се сеќавам наводно на нели Бритско-брзинската тогаш во југословенско време, меѓу другото беше атракција, така наречениот Стево атракција, кој донесе тогаш вика Формула 1. Тоа не е Формула 1, тоа е ФАУВ 1600, она ма личи на Формула 1, не ни личи да вози така, ама ја дори така. Значи, од тие почетоци, сега да дојме до европски шампион, и всушност он да е правата звезда, јас сум многу, лично јас сум горд како негов сограѓан, како македонец. И ние како македонци исто така, 8 од 12 надпревари освоени. Така, да. Кој е најмилиот, најдрагиот, можеби или оној последниот во Хрватска кога ви отпеа од Дадо Топич Македонија? Па дефинитивно најдрага трка ми е Хрватска, да. Значи дојдоа доста наши поддржувачи, мои поддржувачи. Стотина дури имало. Стотина македонци, да, и доста и од Хрватска ме поддржа. Како што знаете, бевме пречекани со македонски песни. Така да можам да кажам дека на моје големо изненадување искочи перфектно и бевме добро прифатени од хрватските навивачи. За кое ви е криво што не освоивте од оние 4 преостанати? А за кое е криво? Не знам што да кажам, сепак е тоа надпревар, сепак е тркање. Значи се тркаме со делови од секунди. Не ми е криво за ништо. Значи направив доста победи оваа сезона. 4 рекорди, така да не желам апсолутно за ништо. Свирка нема. Со овој автомобил 45.000 километри поминати. Не со овој 12. Овој автомобил качен на камионот со кој што влече. 45.000 километри. 45.000 километри. Мислам, ја да ви ја презевам на вас двајца емисијата, не знам дали се свесни гледачите што значи неговата победа. Значи, не е тоа да кажеме фудбалер или тенисери да има свој тренер и терен и ова. Тоа е тамо, тоа е свет каде што по едно возило доаѓаат камиони и камиони со делови, со сервисери, со специјални исхрани, со ти реков ми рече гума била за ова зона. Колку ја што читав за Иџе и колку што следев, они овде на аматерска база, всушно затишле со пријатели. Тоа победата негова ја прави страотна. Еве ги инсертите од последната разликата, дистанцата ја прави меѓу неговата победа на еден човек посветен со едно возило и на други тимови кои стојат зад него, кои одат, значи ја би молел да луѓето што гледа да ја сватат димензијата на негова победа. Не е он само прв во однос на вториот. Он е прв во однос на неговите услови и условите што ги имам вториот. Сите прашуваат нели како сте сега, како се чувствувате после победата, а никој не прашува како стигнавте до победата, така. Баш буквално какви беа условите. Тешка, мако трпна сезона. Еве, каже, да кажеме трето пласираниот колкав тим имал, примерно колку го следел. Значи главните конкуренти се возат за националните тимови. Значи тоа се стојат цели држави позадени. Имаме чешки национален тим, италијански национален тим, полски национален тим и така натаму. Сигурно без пари се сите. Доаѓаат со апсолутна јака позадина, дури имаат и специјални кувари кои се, значи, задолжени за нивната исхрана. Верувате, огромни тимови, огромни буџети. Едноставно им е чудно како можеме ние со јас, еден мој механичар и уште еден придружник, дали е мојот татко или брат, да стигнеме на таа трка без возило за трени. Да победиме, дури и да направиме рекорди. Така, а требаат, мислам, треба огромен буџет, бидејќи ова е доста скап, нели, спорт. Па, верувате дека само горивото, нели, кошта 8 евра литро. 8,5 евра литро гориво, ред други придружни материјали што треба за одржување на возилото. Значи, после секоја
втора или трета трка репарација на одредени делови на возилото. И промена. И промена, да стигнете до дестинација како што е Португалија, од 3.500 км возење, значи тоа се 3 дена само возење во еден правец. Така да, кој не го знае, кој не го доживел. Тоа ми е, да, значи, треба да се димензијата да негова. Победата негова е, како да кажеме, еве, Златко да излезе на Кличко, отприлика така, разбираш, ето. Тоа е. Тимовите кои одат да против него, тоа се гиганти, тоа се робусни екипи. Буквално, со камиони. Може ли да се издржи во тој ритам како досегашниот? Па тоа иѓе ќе опрашате. Ја, то... верувајте, оваа сезона се склопија така сите карти да ја завршив и да ја освоев титулата. Бев на откажување на 4 трки или 5 пред крајот. Имав стравичен удар во Словачка, во Чешка имав, ми откажа менувачот во Словачка, така да бев и имавме една финансиска криза, сепак моите родители и моите спонзори застанаа позади мене, така да успеавме некако да го приспособиме возилото и да ја завршиме сезоната. Споменавте стравичен удар, колку често ви се случуваат такви незгоди? Која е најстрашната работа што може би ви се случува? Се случува, значи автомобилизмот е ризичен спорт. Верувате, има стази кај што одите и преку 230 на рицко-брзински патеки, тоа е стравично брзо. На 4-5 метра широк. Да, дури има и смртни случаеви. Ја имав такво излетување во Чешка, верувате, едно добро излетување. Меѓутоа, не знам, упорноста и некако мотивот да постигнеме што може повеќе не бодреше кон понатамошни резултати. Така, фала Богу. Миленко, вие имате... Тие, според мене, тие се прави трки, рицко-брзинските. Да кажеме, и на времето ги имаше, да, нели, оне релија, Илјадо езера, Фински и така натаму, затоа што таму пистата е долга со 10 километри. Значи, не може да дојде во ситуација, има публика околу, ќе утепаш некој. Да, да. Не може и организаторот да контролира целата публика на тие километри. Влага, цакаја да слика, цакаја да ќе земеш кај го здобиш. Ти ќе го здобиш и ќе те утепа и он тебе. Тоа е прво. Второ, не може да ја чиста пистата. Паднале лисија. За ваков тип на писта, условно зборуваме, ова е водно. Паднале лисија, проклезал синојка паднале. Они са бајлет ово за тоа, никој не може да го исчисти. Формула 1 е друго. Тоа е затворена, со високи жици, одат овие чистат, прават и има чиста ситуација. Нема песок, нема ништо. Доволно е некој да ја претрча пистата со калливи кондури и он може да излета. И сега таа неизвестност е страотна и затоа многу ги ценам. Проблемот на овој спорт е што не може да се следи из директен пренос. Премногу е раштркан. Премногу е, значи, друго е Формула 1, нели, у 3 километра и се врти у круг. Ова е единствената атракција. Трката на водно, каде што го имате својот рекорд, така? Така да, ова е... Ете, гледа, публиката каде е, ова, она... Направи рекорд и тоа на влажна подлога, значи, на дожд. Направи рекорд. Доколку би била сува, сигурно ќе биде за некои десетина секунди подоле. Која е брзината што ја постигнуваш на водно? Значи, на водно, на познатиот правец, ајде пред Видиковец да кажам, на дожд, на дожливо време се оди со 190 км на час. Верувате, доста брзо, може на мала ситница да дојде до проклизување и до немилност. Јас ја вртам со 30 таа кривина. Можам да замислам која кривина. Среќа да он отиде у планината, ако отиде надоле, тука нема спас. Ако се отиде нема спас. Тука ме се 50-50. Добро, кога веќе знаеме дека е волку ризичен спортот, што е оно што ве потикна, кога почнавте да се занимавате, зошто се занимавате? Премногу е ризичен... Што ве потикна? Значи, со самото тоа што живеев на водно, значи на самиот старт од патеката, од нашата позната патека, уште како деца, нормално, доаѓаа познати асови од бивша Југославија и ги гледавме, не знам, оттаму се вроди таа љубов за автомобилизмот. Морам да кажам, и мојот брат исто возеше во македонскиот шампионат, исто е шампион. Една или две сезони возевме и заедно. Меѓутоа, мораше да се откаже, ја продолжив и така да од 2003 па се до денес активно возам и учествувам. PlayStation-от и видеоигрите нема никаква улога? Имаат улога, меѓутоа, не знам што да кажам. Може би оние што се професионални симулатори, да. Меѓутоа, овие аматерските може до негде да помогнат, меѓутоа е многу мал процентот кај што може да помогне. Миленко, кој е твојот омилен возач? Иѓе. А формула? Иѓе Стонов. Ма не признавам друг сега. Не ќе му се размисли.
Формула 1 имаше на времето джентламени големи, значи Джеймс Хант, примерно, имам интервју со Джеймс Хант. Он има, да кажеме, на последната трка за големата награда на Јужна Африка во Киалами, се судира негов колега, гори, он застанува, оди го спасуе, ја губи трката и не станува светски шампион. Значи, големи джентламени има. Сега тоа го нема, затоа што ја, затоа малку ја памтам старата генерација. Меѓутоа пак велам, ние си имаме наш и него треба да го поддржуваме со тоа што јас па имам прашање за него, ако смеам. После таква победа сега каков е интересот од државата или од спонзорите, големи домашни или дали има странски? Тоа е прашањето. Ќе видиме, се уште не знам, Миленко, значи прашањето ти е добро. Јас се надевам дека би сакал да добијам некоја позадина да можам да учествувам и на овој на шампионати и да продолжам и во другите шампионати. Меѓутоа, како што знаеш, барем ти знаеш дека овој спорт е тешка работа. Доста скап, да, и доколку нема финансии, тешко меѓутоа, може да се издржи. Меѓутоа, види сега, значи на било која трка дојдеш таму и да има еден генерален спонзор, примерно Спорт и Млади или Република Македонија, он целиот нема да биде со овие сега, да не ги споменувам, да не мислам дека рекламира, его целиот ќе биде македонско знаме, целото авто и така ќе вози. Како џипот? Има така џип, ама тој е ново фронт. Има такви случаи, има случаи кај што стои држава, да. Цело ќе е македонско знаме и ќе вози. Има. Тоа се големи пари вака за нас поединци, меѓутоа за држава не е големи пари за таква промоција. Сега онда почнува од почеток, да е 18-ти, 26-ти, во ред, ама он е прв, што значи дека е докажано добар. Еве до година нема да е прв, ќе е втор, трет, меѓутоа ќе е секогаш во фокусот на вниманието на камерите таму каде што ори. Целата да е македонско знаме, еве тоа е моја, тоа е мој апел до државата, до раководството на оваа држава, до владата на оваа држава, до собранието, до сите што решаваат, до председателот ми кажа дека те примил, дека треба да се избрендира со македонско знаме и да се прати иѓе да да ги дроби другите таму. Ги дробиш грците таму, да? Нема, не учествува. Катастрофа. Не учествува. Имавте ли вие некои такви тешки случаеви, ситуации за спорување? Не, јас возам спор, јас сум во друга категорија. Јас сум последниот кога потонавте со оффроуд сум, ја и тоа е сега има други предности, други мани. Се потонува во река, па не можеш да се извадиш. Па ќе идеш до оближното село, ќе одиш, па ќе молиш селаните да дојат со трактор да ти излечат, мојата е сосема друга. Ова на Иџе е апсолутно професионална. Мојата е повеќе правење репортажа, емисија, гледачи да гледат. Ова неговото е врвен топ професионален спорт. Иџе го прифати предизвикот, ја достигна височината, стана европски шампион. Сега државата треба се. Државата треба да се погрижи за оваа фирма овде горе. Следниот резултат. Истиот ли предизвик ќе остане и за следната година? Ова фирмичка нагоре што е исто. Ја би сакал значи да го повторам истиот шампионат. Би ми било многу полесно бидејќи веќе ги знам стазите. Значи ќе одиме како фаворити. Да. Значи се уште сакал... постои таа мотивација кај тебе покрај тоа што дефинитивно. Би сакал наредната сезона стварно да уживам во оваа сезона ми дојде, значи не можев да се израдувам на ниједна победа бидејќи е напорен шампионат, 12 трки. Некои трки си едно по друго, значи апсолутно не се враќавме и по 25 дена дома. Би сакал да можам да учествувам пак и едноставно да можам да уживам во цел шампионат во тие трки. Иџе, како се снаоѓаш за крај во сообраќајот во Скопје? Па нормално. Тоа е најопасно да кажеш. Не. Внимавам, значи се трудам да возам нормално, сепак сообраќајот со трките нема никакви добивни точки. Да не прашувам за казни за брзо возење. Не, може да има некоја, меѓутоа не е нешто значително. Не за многу брзо, 180 за 190. Не. Сепак, моето е да се докажам на патеките тркачки. Нема потреба ни с градските улици да форсирам. И абсолютно треба да се внимава. Секако, така. Да. Ви благодарам што бевте гости во недела попладне. Ни беше драго што го имаме европскиот шампион во автомобилизам, човекот кој поминал и сито и решето не само во новинарството. Буквално така. Благодарам што ме викна баш во емисија кај што иде. Изненадувањето вистинско за вас го подготвуваме здравје Боже за октомври. Ако. Јас стојам расположен. На местото на автомобилот на Иџе, џипот со кој возете низ Македонија. Тој не личи вака, тој е целиот на сите страни е расклапан. Ама уште стариот војник уште работи. Бам, ќе дојде до тука. И
само да нема бутање, ќе личи дека не работи, јас ќе си вози. Ако ја запалиме, ќе се удне зграда. Да. Фала ви уште еднаш, многу здрави и успех во кариерата. Сега го гледаме предлогот број 2 на нашата музичка топ листа.